првите гости во студија. Да, утринскиот хит имате прилика да го слушнете до петок, секако во различни термини, не само со колегите го целено, туку и во нашиот термин заедно со. Дефинитивно, со убава тема се будиме ова утро, знам дека сите сте лоцирани на фреквенцијата на Телма, би сакал само да дадам најава кратка. Децата за деца, хуманитарна акција на француското интернационално училиште, преку кој се обезбедија едукативни картички наменети за децата во дневниот центар за деца со аутизам. Инаку станува збор за картички кои што се направени според ПЕК системот, што возможува леснување на комуникацијата за децата кои што имаат потешкоти во самиот говор. На овој начин ќе може да ги искажат и своите основни потреби. За ова повеќе ќе ни избрифира денес нашите гости. По тој повод во нашето студио е Жан-Франсоа Лерок, инаку председателот на управниот одбор на ужилиштето, заедно со Билјана Кракутовска. Добро утро, драго ни е што сте денес. Good morning, мистер Жан. Добро утро и од мене. Да, па би започнале од каде идејата за организирање на ваква хуманитарна акција? L'idée d'organiser une telle action humanitaire. Dans le cadre de l'éducation qu'on donne à nos enfants, c'est pas seulement de leur apprendre des connaissances, c'est aussi de leur apprendre la responsabilité, ce qu'on appelle en français la citoyenneté. Значи, во рамките на нашето училиште и нашата програма, целта не е само да им дадеме знаење на децата, туку да направиме од нив одговорни граѓани. Et dans le cadre de cet apprentissage, il est absolument nécessaire que collectivement on s'engage dans des actions, alors humanitaires ou d'autres. Значи, во рамките на тоа наше делување граѓанско, многу е важно да имаме индивидуално, но повеќето колективно ангажирање. Освен нели картичките, децата од вашето училиште црта и цртежи, има голем број на активности. Ајде да им појасниме на нашите гледачи што се случуваше вчера. À part la donation des cartes éducatives pour les enfants atteints d'autisme, il y avait aussi les dessins qui étaient faits par les élèves de notre école. Oui, parce que ce système de cartes qui est ultra performant et qui était vraiment une demande de l'Institut des autistes, il était nécessaire d'impliquer les enfants. C'est-à-dire, il ne suffisait pas simplement d'acheter quelque chose et de le donner, il fallait transmettre une émotion collective. Et il n'y a pas de meilleur moyen pour les enfants d'exprimer une émotion au travers des dessins. Значи, зошто картичките, бидејќи покрај нели донацијата, зошто цртежите, покрај донацијата на картички, сметавме дека треба да подариме и емоции. А цртежот за децата е најубавиот начин на изразување на емоции и сакавме на тој начин да бидат дел од проектот, нели тоа што зборувавме. Да. Зошто баш го избравте можеби дневниот центар за деца со аутизам за донација? Pourquoi avez-vous choisi le centre journalier pour des enfants atteints d'autisme? Parce que malheureusement, l'autisme est un sujet difficile et qui est souvent laissé de côté par tout le monde. C'est plus facile de ne pas regarder et donc faire ce petit geste, parce que c'est une donation modeste, permet de jeter un peu de lumière sur le vrai problème que sont les enfants autistes. Значи, зошто го одбравме овој центар и за аутизам, бидејќи е една појава која што не само во Македонија, туку и во други европски земји е, да речем, оставена малку на страна или заборавена, и тоа беше начин да се зборува за таа појава на аутизам кај децата. Зошто е заборавена? Која е причината можеби поради ова? Quelle est la raison de cet oubli concernant le problème de ces enfants? Le spectre des raisons est large. L'autisme est très varié, très divers. C'est-à-dire qu'il n'y a pas un enfant facilement diagnosticable, il y a plein d'autisme. Бидејќи појавата на аутизам е во повеќе варијанти, во повеќе облици и тешко се детектира. Et il y a plein de formes différentes d'autisme et les traitements ont fait d'énormes évolutions ces dernières années. И бидејќи една од причините е што во последно време има доста новитети во третирање на таа појава на аутизам.
Зошто е важно децата од француското училиште да бидат, воопшто сите деца во Македонија и во светот, да бидат вклучени во вакви хуманитарни акции, особено со лица со попреченост? Сметате ли дека е тоа многу важно во нивниот развој за еден ден или година да прераснат во општествено одговорни личности? Est-ce que vous-même vous considérez que impliquer les enfants de votre école dans de telles actions humanitaires va contribuer dans leur développement futur? Oui, définitivement, c'est absolument. Bon, j'irai même plus loin. Il est courant en France d'intégrer des enfants, certains enfants autistes au sein de la classe normale. Јас би одел дури и понатаму, нели, во решавање на дел од проблемите. Во Франција таквите деца се интегрираат во рамките на училиштата. C'est déjà une chance pour nos enfants à l'école française d'être exposés à plusieurs langues et plusieurs cultures. Во нашето училиште децата веќе се изложени на повеќе јазици и повеќе култури. Mais ils doivent être aussi exposés à la différence. Но треба да бидат изложени и на различноста која не обкружува. Voilà, et comprendre, c'est le début de la tolérance. И секако ова е почеток на толеранцијата. Како реагираат децата конкретно од француското училиште? Каков им беше односот? Дали прв пат се среќаваат со деца со аутизам? Предпоставам за дел од нив било и прв пат, со оглед на тоа дека сте имали и други некои слични акции, за дел од нив и не било. Но каков е односот на, ајде да кажам, условно нормалните деца со децата кои што го имаат овој проблем? Да, со лицата со Quel est le rapport попреченост? des enfants entre guillemets normaux avec les enfants qui sont atteints d'autisme? Alors, ça varie grandement en fonction de l'âge. À les 3 ans, 4 ans, 5 ans, ce qui est pour nous la maternelle, ça ne pose quasiment pas de problème. C'est-à-dire, on ne réfléchit pas à la différence. Значи, зависи од возраста. За децата од градинката, 3, 4, 5 години, нема никаков проблем, бидејќи тие тоа го гледаат нормално. Нормално, така. Après dans les âges supérieurs, commencent à se faire des différences. Et là, il convient d'adapter, souvent de mettre un assistant personnel à côté de l'enfant. А како што растат децата, така значи се намалува прагот на толеранцијата и тука веќе неопходно е да се воведе до секој едно такво дете помошник, тоест асистент, да може да му помага во адаптацијата и во совладување на проблемите. Така, затоа тука сте вие за еден голем аплод за децата за децава хуманитарна акција, меѓутоа ќе споменам. Во текот на целата година имате различни проекти. И јас секогаш велам дека развивањето на едно дете не е само образованието на училиште, туку и нели развивањето со своите родители. Тој близок однос кој што го имаат во текот на својот живот. Сега ги учите на здрави навики. Кои се ете, ќе ги споменеме како проекти или пак да кажете неколку примери? Donc, à part ce projet-là, c'est sûr que dans une école, c'est très important de développer d'autres projets, comme le projet de le rapport avec les parents et leur participation à l'école, et aussi d'autres projets. Récemment, nous avons eu journée porte ouverte avec la diététicienne. Tout à fait. Alors, il y a un grand moment tous les ans qui est pour nous qui est la journée portes ouvertes, c'est-à-dire on est une école ouverte sur le monde et on souhaite recevoir le maximum d'invités possible et de leur faire partager notre façon de vivre l'école. Значи, ние скоро имавме отворен ден и тоа е една можност, нели, и родителите да учествуваат и да покажеме што имаме во нашето училиште. Et on a aussi, mais c'est un programme qui nous est dicté par les règlements français, une éducation à la nourriture saine. И имаме исто така и цела една програма која условени сме од францускиот образовен систем да го имаме тоа, а едукација за здрава храна. Et donc on a pu, dans le cadre de ce programme, accueillir une diététicienne, une nutritionniste macédonienne qui nous a vraiment préparé et donné des exemples concrets de comment avoir une excellente nourriture saine. И во рамките на тоа имавме гостување, скоро половина ден беше кај нас диететичарка, која со нас сподели здрави рецепти и се обидовме на сите нивоа, од градинката па до, нели, осмо оделение, да направиме
такви рецепти, децата со задоволство да ги пробаат и да ги јадат. И за самиот крај мора да признаеме, кој е следниот настани, дали може наскоро во студио да ги имаме децата, па да видиме тетата и вака да се запознаеме од близко секако и со нив. Ке ни биде честно Et le наистина. prochain événement, est-ce que prochainement on pourra avoir les enfants ici dans le studio pour les voir? Je pense que vous êtes très courageux. Parce que si les enfants viennent dans votre studio, ils risquent d'être pas aussi jolis quand ils vont partir. Дали нешто Да, вие сте многу храбри, оти ако дојдат децата, може би студиото нема да ви остане Yes, исто. we are, Mr. Jan. Trust me. Good. Јас би сакала само да прашам колку време сте во Македонија и дали имате добра причина да останете уште неколку години тука? Combien de temps vous êtes en Macédoine et est-ce que vous avez une bonne raison pour en rester Non, plusieurs années? Alors je viens en Macédoine à peu près tous les 2 mois. На секои 2 месеца идам во Македонија јас лично, Parce que mon travail c'est de travailler des écoles françaises et, мојата работа е да управувам со француски училишта et donc je travaille avec d'autres écoles françaises dans la région. и имам уште неколку француски училишта во регионов. So this is your second home here in Macedonia. Yes, yes. Да преведеме дека ова е вториот дом. Вториот дом, да. Mr. Jan, it was a big pleasure to have you here this morning show. Thank you very much for inviting me. Да, You're се welcome. гледаме наскоро повторно гледаме, и благодарам. секако wish you a pleasant stay here in Skopje again. Thanks very much. Да, во продолжение, тета? Па